Пандемијата со коронавирусот му нанесе тежок удар на јавниот сектор, кој во услови на криза се покажа неподготвен, нефункционален и неспособен да функционира дигитализирано на далечина. Службениците не се во можност да работат од дома иако ротираат, во самите институции не се поврзани со нивните локални домашни компјутери, ниту пак институциите се поврзани меѓу себе. Кризата со коронавирусот ја исфрли на површина реално дека македонските институции не можат да функционираат надвор од канцелариите. Сето ова резултира со гужви пред шалтерите и револт кај граѓаните. Администрацијата требаше уште пред 5 години со Законот за обшта и управна постапка да започне да се дигитализира за да можат сите да комуницираат меѓу себе електронски, но тоа не се случи, вели Ана Павловска-Данева, професорка на Правниот факултет. Требаше чекор напред да се отиде од тогаш, откако тие ќе почат помеѓу себе да комуницираат електронски, веќе да почат да комуницираат електронски со странките кога тие тоа го сакаат. Односно, ние како граѓани да не мора да одиме на шалтер и да чекаме по шалтерите, туку да ги добиваме тие услуги, разни уверенија, потврди, дозволи и така натаму, најразлични видови на решенија, да ги добиваме електронски. Сега, короната не фати неподготвени. Ние реално имаме проблем со физичкото доаѓање на администрацијата на работа, тоа може да се озаде уште поголем проблем отколку седењето нивно дома, а од друга страна седењето дома не значи за жал и нивно работење. Во сите органи, во сите институции ротираат административците преку еден ден, ги велат со прескок, преку една недела и така натаму. Меѓутоа, функционалност или ефикасноста на таквото работење е минимална и не ги задоволува критериумите на граѓаните на оваа држава. Истражувањето на Центарот за управување со промени покажува фрапантни податоци. Дури 74,16% од институциите изјавиле дека вработените ги чуваат документите локално во своите компјутери, а само 15,76% во заеднички фолдер. 84% од институциите одговориле дека немаат можност за пристап до документите за вработените да си ја завршат својата работа и да дадат услуга на граѓаните. Администрацијата се покажа неподготвена да одговори на ситуацијата, вели Неда Малевска-Сачмаровска, извршна директорка на Центарот за управување со промени. За жал, кризата создаде и наметна една нова реалност на начинот на кој што треба да функционираат институциите, особено во вакви услови, и за прв пат го доведе во прашање практично можноста да функционираме низ разни алтернативни начини на работа, како што се работа од далечина. И во таквите услови нашето истражување коинцидираше со ваквата ситуација. За жал, резултатите покажаа дека институциите не се речиси во состојба да функционираат во вакви услови, ниту пак да ја обавуваат непречено работата кога станува збор за разни модалитети, како што е работа од далечина. Една од институциите која прва започна со дигитализација во однос на услугите кон граѓаните, но не во целост, внатре е Управата за јавни приходи. Внатре сме поврзани, меѓутоа секој пат настанува проблем во делот на поврзаноста кај оние референти кои што се даночни референти во нашата институција, што се шалтерски работници всушност. И дека до ден денес се уште има граѓани кои што ако не дојдат на шалтер да прашаат што би можело да се предвиди во одредена ситуација, мислам дека и како целта да не е остварена. Ние имаме направен оперативен план кај нас за работа во зависност од тоа дали станува збор за даночни или неданочни функции. Дел од колегите работат исклучиво од дома, користејќи ги нели оние мерки, меѓутоа сепак во делот на контролите кои што ги правиме на терен, тука не може да работиме од дома, значи мора да се појавиме на терен од една страна. Од друга страна, се уште процесите внатре меѓу нас се на некое одредено завидно, задоволително ниво, меѓутоа сметам дека уште повеќе треба да се поврземе. Праксата покажува дека нема контрола на вработените во администрацијата додека ротираат од дома, не се вмрежени во системот и најчесто времето поминато дома го сваќаат како еден вид на одмор. Брзи, ефикасни и квалитетни услуги. Тоа е
она што го очекуваат граѓаните од јавната администрација, тој гломазен апарат кој ги извади на виделина сите недостатоци за време на корона кризата, како сервис на граѓаните, со ваквиот начин на работа. Администрацијата создава незадоволство и не ги задоволува потребите на населението. Државните институции ги покажаа сите слабости за време на кризата, а пример за тоа е образованието и платформата за која власта имаше 6 месеци време да се подготви, вели Наум Стоилковски, портпарол на ВМРО-ДПМНЕ. Ова го посочив образованието како еден пример за кој што државата се заложи, власта на СДСМ и на ДУИ се заложија, имаше најави од тогаш министерката за труд и социјала, потоа и министерката за образование Мила Царовска, дека ќе се направи платформа која што ќе биде функционална. Ете, не профункционира, покажа слабости уште во почетокот, рекоа дека ќе се надминат ако се сеќавате. Сето тоа само ја дава сликата за состојбата на администрацијата во Македонија со, пак ќе речам, оваа власт, бидејќи верите 4 години се на власт. Има многу познато име кое што беше поставено за министер за администрација и дигитализација, сушност што требаше да се спроведе во општеството. Овој пример се пресликува на сите други институции. Тука би ги напоменал и труд и социјална политика, кој што би требало, нели, меѓуопштинските центри да бидат поврзани. Тука се и сите други оние институции кои што би требало да почнат да даваат услуги кон граѓаните и сето тоа да биде онлайн. Критиките на експертите се прилично остри околу неподготвеноста власта да ја модернизира администрацијата за да стане конечно ефикасна. Во најголем број од институциите не ни може да има контрола и надзор, бидејќи никој никогаш не ги обучувал тие службеници како треба електронски да работат. Значи, погледна, можеме да видиме во обуките низ кои што поминувале сите службеници, од оние што се во најзначајните министерства и органи на управа кои нудат секојдневни услуги за граѓаните, до некои споредни кога ретко кога се обраќаме до нив, немаат поминато обуки за електронско работење во услови надвор од канцеларија. Кога го спомнувате Zoom или Teams или било која платформа, за да може да работи службеникот на неа, прво треба да има опрема соодветна, која ќе му ја даде државата, односно ќе му ја даде институцијата, тој дома не е должен да поседува таква опрема, и второ треба да има знаење и стручност како да работи со на тој начин. Западните земји одамна се дигитализирани и сега е вистинска шанса власта да фати чекор со модерното време, вели Малевска Сачмароска. Администрациите на другите земји работаа многу во насока на унапредување на овие процеси, за велам да може да се обавуваат функциите непречено. Кај нас не успеавме да видиме таква иницијатива, ниту од страна на институциите, ниту од страна евентуално и на ресорното Министерство за информатичко општество и администрација, кое што требаше да повлече, да потегне, да даде насоки како да се организира јавниот сектор и да може да извршува работата, и оставено е стихино која институција како може да се организира по собствено наоѓање, колку е технички подготвена, толку да ги извршува функциите. Но и тие работи тешко се одбиваат, колку што гледаме во вакви услови. Власта и опозицијата строго ги држат собствените аргументи. Лукаревска ги брани потезите на владата, додека Стоилковски се спротиставува. И во комуникација сме со Министерството за информатичко општество и администрација. Тука мислам дека ќе најдеме и одредено решение во следните чекори како да се справим, бидејќи никој не очекуваше ваква ситуација. Има можеби поплаки од граѓаните многу пати, некои па се бунат зашто мора да дојдат ке нас на шалтери и така натаму. И мислам дека ја менаджираме работата соодветно. Постои кризен штаб, уште од месец март имаме кризен штаб, за кој што разговараме како да ги решаваме работите од ден за ден. Не е далеку оној момент кога во УИОПА требаше да се поднесуваат даношните пријави, нели, требаше да биде онлайн, меѓутоа на крај требаше да се отпечати и повторно да се оди на шалтер, што значи дека дигитализацијата сепак е пешки во Македонија. Тоа што треба да се направи е да се погледнеме реално во очи дека дигитализацијата во Македонија е на некое почетно ниво, пред да се прават зафати
и најави во општеството за дигитализација дури и на главниот законодавен дом на собранието. Во меѓувреме, министерот за информатичко општество и администрација Јетон Шакири го представи предлог буџетот за 2021 година, каде дури во четвртиот столб се планирани средства за дигитализација на администрацијата, за обуки на вработените, како и обуки на сите нивоа за спроведување на законот за општа и управна постапка, за кои не е прецизирано кога ќе започнат и кога ќе завршат. Не знаеме колку време ќе трае корона кризата и уште колку кризи го очекуваат светот и ова општество. Затоа администрацијата конечно треба да влезе во 21-виот век и да научи како светот функционира со помош на компјутери и дигитализација. Како функционира работењето на администрацијата, на институциите во време на корона криза? Дали сте задоволни од нивното работење? Дали ги задоволуваат стандардите? Не, сега не мора да бидат светски, се разбира, но некакви минимални стандарди. Доставивме протокол за постапување работа на органите на државна управа, но овој протокол се уште е во институциите, но јас би го образлушил што има натре протоколот и мислам така се однесуваме ние во МИОА и така треба секоја друга институција. Кризата предизвикана неминовно ни наметува нова реалност на начинот на функционирање на институциите и организација на работните процеси, особено во органите на државна управа, што значи можеме да функционираме ефикасно со формирање на тим со кој ќе се справува со кризата, исто така ке ги подобрување на работните процеси и унапредување на услуги на сочене кон граѓаните, одговорност на раководителот и вработените за работа од далечина и за работа во услови на криза, управување со отсутство и исто така и дигитално работење. Кажете ми, кој е процентот на администрацијата која работи од дома? Јас, како факт, како бројка, реално не го имам. Кога влегуваме во администрацијата, јавната администрација, имат институции кои се неопходни работните задачи да ги завршат со физичко присуство. Но, во голем дел од институциите, например, моето министерство или другите институции, имат со процент, не можеме да кажуваме, но знам дека раководителите на секторите и одговорните лица треба свесно да знаат. Ако некоја работа треба да се изврши, треба да има вработен кој треба да го заврши работните задачи физичко, таа работа нека се организира во сменско работење и да се избегнуват контакт со на повеќе група на граѓани. Добре. Како процент не го има моментално, зашто некои институции од локална власт имат одлучено да работат со физичко присуство, но со сменско работење, но некои институции кои работните задачи може да се завршат и од дома, работат и во дистанца или преку дигитални начин на работа. Добро, кој е бројот на тогаш, добро не ги знаете вработените процентуално, но кој е бројот на процентот или бројот на вработените кои се вмрежени во институциите и од своите домови можат да работат? Значи, компјутерите нивни? Да. Дали се вмрежени и кој е тој процент? Ве разбирам за ситуацијата, но во дигиталниот процес на секоја институција, тоа значи на дворешно поврзување на компјутерите на, или на работните задачи да ги завршат и со тоа, и со тој процент повеќе работни задачи кои се завршат од обично поврзување ги реализират преку имејл комуникација. Но, значи, не се вмрежени во самата институција за да може да работат. Да, не. Планирате ли тоа да го направите? Како? Дали планирате? Сега, дали планираме тоа да го направиме? Тоа е. Зошто тоа е онлайн работа? Тоа е нешто плюс во ситуацијата. И ако ние побрзо мислиме да го решаваме проблемот или побрзо да се решават овој проблем, да се намалуваат или да се решават конечно проблемот со COVID,
но тоа е нова ситуација каде инвестиција за секоја институција која освен внатрешна мрежа ќе треба да одговарат и работа, но секоја институција посебно може да одлучува, но ги повикувам сите институции, ако е необходно тоа поврзување, нека го реализираат што може побрзо. Така, но треба тука да имаме... дали имате направено платформи кои ќе им помогнат на институциите, односно на администрацијата, да комуницираат? Вака, во врска со платформите, повеќето работни задачи се решават преку системски, во кој може да комуницират вработен кој е внатре во институцијата, исто времено да комуницира со други вработени и да се поврзуват преку разменување на податоци. Првата ситуација. Значи, решавање... Значи, дека немаат тие податоци на своите компјутери, не може да влезат, туку им се праќаат подоц на податоците. Во некои институции. Во некои институции имаат и поврзување. Каде треба овде да имаме... Во кои институции имаат поврзување? Во институциите кои ги имаат креирано датабез електронска на податоци, се поврзувани во порталот и меѓу институционално може да комуницират, имаат креирано профил и во тоа имаат пристап на информации, зашто овде треба да сме малку и одговорни, зашто некои информации се строго доведливи. Добро, значи, но не станува сигурносна... да разбирам, но не станува збор за некои чувствителни прашања или работи или теми кои ги работат во администрацијата, не работат сите разузнавање. Реално, поважните документи што се може да аплицират и преко порталот е-услуги, истовремено и тие да се земат во една точка за услуги. Исто така, овде треба да објаснуваме дека им дирекцијата за водење на матични книги имаат различни начини на издавање на документи. Имаше и прилично незадоволство кога станува збор на граѓаните токму од институциите заради тоа што се секојдневно има турканици, за тоа сте свесни и сте читале. Но прашањето е не само како функционираат значи институциите со граѓаните, туку и внатре самите институции дали може да функционираат. Дали имате визија, односно план, програма како може сега да се дигитализираат институциите? Заради тоа што се виде дека во време на криза тоа не постои за разлика од другите земји. Но дали сега пак имате некаков план, програм? Ние реално, планот или програмата за 2021 година, според вчера кој имавме предлог буџетот за 2021 година, имаме предвидено и анализа ќе направиме на формирање на дигиталната агенција, која ќе биде централна институција за водење на сите дигитални процеси во нашата држава. Значи, зашто ја сега како Министерство за информатичко општество, ние го имаме порталот и преку интероперабилност, важно е да се поврзуваат многу институции кои ќе ги понудат услуги према граѓаните. Но исто така, во понатамошна фаза на поврзување на порталот, ќе се понудат и многу други услуги и од бизнис заедницата внатре поврзување во порталот. Но, во ова ситуација во која сме во моментот, секоја институција поединечно треба да одлучува за дигитализација на процесите. Добро, министре Чачири, јас ви благодарам за овој разговор. Благодарам, Билјана. Владите ги зголемуваат услугите за поддршка на менталното здравје како признание дека многу јавни службеници носат зголемен емоционален товар поврзан со нивните должности или лична ситуација. Во Летонија, истражувањето на вработените има за цел да ја процени благосостојбата на јавните службеници, вклучувајќи ги причините за вознемиреност и нивните очекувања од владата и нивното управување, со цел да понуди насочена психолошка помош на јавните службеници. Холандија разви интернет платформа со алатки за јавни службеници, со информации и кратки видеа за работа од дома и одржување рамнотежа помеѓу работата и животот. Во Италија сега е стандард да се работи од дома, формално властување –
повеќе не е потребно. Соединетите американски држави работат со максимален капацитет за онлайн работа од дома, издаваат упатства за менеджерите да го поддржат ова. Естонија сега има корист од инвестициите пред кризата во технологии за учење на далечина, довработени со вештини. Данска исто така доживеа помалку оптоварување заради дигитализираното работно обкружување и сите прашања поврзани со управувањето со луѓето се водат преку виртуелни состаноци на сите раководители на човечки ресурси. Не сите јавни службеници можат да работат од дома. Во некој случај, ова доведе до создавање или прилагодување на аранжмани за отсутство, за да му се овозможи на персоналот да се опорави од болест или да се грижи за член на семејството. Германија ги зголеми одредбите за специјални отсутства за одредени групи од 3 на 20 дена. Франција разви специјални одредби за отсутство за вработените кои треба да се грижат за децата. Како функционира јавниот сектор во Белгија и во европските институции, објаснува Тања Милевска, дописничката на МИА од Брисел. Тоа се однесува до Европската комисија и до европските до институциите на ЕУ. Се главно во огромно мнозинство се работи од дома, значи се работи на дистанца, со тоа што има ротирачки служби кои што доаѓаат на една недела, две недели или една недела во денот. Зависи од службите, зависи од институциите, меѓутоа, грото се работи од дома со поврзување нели преку мрежа, интернет мрежа, и од што се однесува до европските институции, не е сменето тоа правило на дистанца од самиот прв бран. Не се вратија масовно на работа, да кажеме, во Европската комисија или во Совет или во парламент, кога се смирија работите летото, него се продолжи тоа стандардно да се работи на дистанца. Што се однесува до Белгија, долго време живееш Тања во Белгија, но сепак како сега функционираат? Инако функционира администрацијата прилично добро, коректна, е, но во ваков случај на криза, корона криза, како работи администрацијата? Значи и внатре, но и дали е достапна до граѓаните? Да, значи има правилото што го даде владата кога почна новите рестриктивни мерки сега со вториот бран, дека правило е да се работи од дома. И од тука администрацијата мора да се организира за да ги обезбеди истите услуги за граѓаните без да одат на работа редовно, значи повторно се ротирачки служби и се инсистира, например, кога се работи со странки, препорачливо е да закажеш, например, ако треба да одиш да подигнеш некој документ во општина или не знам, треба да се закажеш предходно. Не е како порано, кај што, знаеш, одиш на недоговорено и се собираат таму луѓе. А што се однесува до вие што не работат со странки, повторно е истата логика. Значи, ако си head of unit или ако имаш некој раководителско место, повеќе ќе се очекува тебе да се појавиш на работа. Меѓутоа, грото од вработените се умрежени од дома, се имаат места, се работат. Али не констатиравме поголеми проблеми во функционирањето на администрацијата. Се адаптира релативно брзо и добро, морам да кажам.